Калиманци порибена со 10.000 парчиња или 380 килограми подмладок на краб, обезбеден од општината преку риболовното друштво Шаран од Македонска Каменица. Порибувањето го завршивме баш во овој период, бидејќи моментално трае забраната за риболов, која што е од 4 мај па се до 5 јуни. Оваа година имаме зголемување, значи, на членството и продажба на годишни дозволи и се надеваме дека ова ќе допринесе за уште поголем број на дозволи и посетеност на нашето езеро. Порибувањето на калиманци е направено со подмладокот од Тиквешкото езеро. Порибителниот материјал е во одлична здравствена состојба. Порибено е со една извонредна количина од 377 килограми. Рибата одлично се прилагодува во водите на езерото. На овој начин, Каменица се надева дека ќе го развие ловниот туризам. Мислам дека овие активности кои што ги спроведуваме од претходните години и оваа година, што се надевам дека ќе продолжи во иднина, се од огромно значење за сите оние од општина Македонска Каменица, ни пошироко, кои што имат љубов кој овој спорт, кон риболовството. Риболовното друштво во моментов има над 150 членови кои плаќаат по 2000 денари годишно за да можат да риболоват на бреговите на најголемото езеро во Источна Македонија.